Седумесечното бебе засега е во стабилна состојба по вчерашната операција на неговото мало срце. Американскиот тим на доктори заедно со тим доктори од клиниката за детски болести и детска хирургија ја направија стотата успешна операција на срце кај деца до една година. Од македонските хирурзи, хирургот Владимир Чадиковски оперираше со тимот на доктори од Америка. По операцијата, децата се на интензивна нега под надзор на доктори од детската клиника. Значењето на овие мисии е огромно за нас. Ние како екипа, односно како тим од интензивна нега сме вклучени. Ние сепак респираторната поддршка добро ја владееме, меѓутоа ни треба некој да речеме доучување во смисла на циркулаторна поддршка и воопшто постоперативен третман на ваквите дечиња. Ние досега имаме постоперативен третман на дечиња, меѓутоа со сосема друга патологија, ова сепак е поспесивична патологија. Најмалиот пациент, едномесечно бебе, е најголем успех на тимот доктори. И работно и емотивно се соживуваме и со семејствата, со солзите за надеж дека нивното бебе ќе биде здраво дете, раскажуваа докторите. Ние емотивно се вразуваме со пациентите, бидејќи повеќето од нив пак токму се хоспитализирани на нашиот одел, на одел за интензивна нега. Така да ние се запознаваме со целата фамилија и живееме како една фамилија заедно со нив. И верувате дека не е воопшто едноставно и кога го испраќаме дури на операција со родителите, тие плачат, па и ние понекогаш плачеме заедно со нив. Солзите, радостите се оние што најмногу значат, можеби кога го испраќаме кога се оди дома. Новата сесија операција ќе продолжи кон крајот на февруари. Освен тоа што се намалува бројот на деца за операции во Бугарија, целиот тим од детска клиника и хирургија добиваат одлично знаење и искуство со колегите од САД.